Да, ради тешките услови за живот и општо. А кога би се иселили? Па што поврго? Тоа ми е планот блиска иднина, после нова година, здравје. Да, и ќе се. Заради тоа што сакам да учам на подобар начин и сакам да научам повеќе. Така што сега за две години кога ќе завршам средно, планирам да живам надвор од Македонија. Каде? Во Полска. Не знам, имам поделени мислења. Па не знам, сметам дека може тука да се успее. Искрено сакам држава и ми се свига енергијата во низа, така да не се занимавам со други работи. Да се иселам гледа на моји години, не. Младите мислам дека немат перспектива и јадам две керки, едната е Австралија, едната е Канада. И таму се на јаки работни места имат магистрирано странство и не знам дали ќе се вратат. Овде за младите нема никаква перспектива. Пошто е све партиски одредено, дали една партија или друга, квалитет не се почитува, се ставаат партиски. Па, куда да псе? Мисли такри на школа не месме, да псе скал понсимек тоа. А би се иселила само за подобро образование, затоа што сметам дека другите земји можат да го понудат тоа за разлика од Македонија, меѓутоа сепак тоа што ќе го научам во странство, сакам да се вратам тука и да и помогнам на Македонија подобро да се развие.